На 25. ноември годинава во Минска, Белорусија, се одржува детската Евровизија. Нашата представничка од Македонија е Марија Спасовска со песната «Дома», што ја слушаме во позадина. Но, ќе ја слушаме и Марија, бидејќи ја имаме на телефонската линија и Марија ќе ни каже многу повеќе за песната. Најпрвен, Марија, здраво и поздрав. Добар ден и добро ве најдов. Како си, Марија? Одлично, вие? Ние пре добро, бидејќи успеавме да се слушнеме со тебе, да воспоставиме врска и воедно да слушнеме како течат подготовките, бидејќи 25. ноември е многу брзо. Така, подготовките течат одлично, се подготвувам во секој аспект и кореографија и вокално, исто така и психички, и се надам дека во Минск се представам во најдобро светло. И ние се надеваме, кога веќе споменавме за подготовките, еве вокално рече дека се подготвуваш, со кого? Со професорката Ана Косудиновска. Така, за сценскиот настав во Минск кој ќе се погрижи? За сценскиот настав во Минск спремаме кореографија заедно со режисерот Лютка Екимовска. Одлично. Дали веќе знаеме, познато ни е, во каква креација ќе се представиш во Минск? Така, креацијата ќе биде од Елена Лука и со така тие се погрижи и за креацијата на спотот и ќе видите какво, во што ќе бидам облечена на 25. Така, нема да откриваме, имаме многу малку време, па ќе бидеме нестрплеви до тогаш, до 25. ноември. Да. Марија, спомена за видеозаписот, ајде нешто повеќе, каде беше снимен за песната «Дома»? Видеозаписот беше снимен на сцената на Македонската опера и балет во режија на Чедо Попски и Сутерен студио и спотот исто така е многу поврзан со песната и исто така носи порака за сите деца на светот. Одлично. Ајде да споменеме за песната. Чија е музиката, чија е аранжманот за «Дома»? Музика и аранжман се делува на Дарко Димитров и со така текстот е на Дарко Димитров и коавтор Елена Рисевска. Пораката на песната «Дома» е сите деца да го најдат својот дом и топол дом. И јас се согласив да ја пеам оваа порака, односно оваа песна, затоа што навистина мислам дека сите деца заслужуваат свој топол дом, среќно детство, фамилија и песна, тоест пораката е представена преку символиките на дождот и снегот. Одлично. Марија, многу ангажмани имаш, нонстоп си по гостувања. Како постигнуваш сето тоа да го пратиш? Па, сето тоа го постигнувам со добра организација, добро организирано време, сепак имам и нели обрски за училиште, едноставно само добра организација и сега ќе се стигне. Сигурно. Да споменеме и за самата детска Евровизија 2018. Имаме податок дека оваа година ќе учествуваат најголем број на учесници. Дали е тоа точно? Да, оваа година има најголем број на учесници, 20 земји учеснички. Оваа година навистина конкуренцијата е многу голема. Има многу добри представници, односно учесници, и знам дека ќе конкуренцијата ќе биде доста тешка, но сепак ќе се представам јас најдобро што можам и ќе се надам дека ќе представам Македонија најдобро што можам. И со така сакам да напоменам дека на 23. и 24. ноември Македонија ќе може да гласа за Македонија, односно за мене, за песната «Дом», преку онлайн линк кој ќе биде споделен на моите социјални мрежи. Се надам дека едноставно ќе го има тој линк на секаде на социјалните мрежи, на моите Instagram профили, односно Instagram профил marija.spasovska-official и на Facebook Марија Спасовска. Сакам да побарам вашата поддршка за заедно да успееме, односно за заеднички успех во Минск. Точно, веќе поддршката ја имаш од Радио Браво, се врти песната «Дома». И така, и само да споменеме, настапот е на 25. ноември во Минск, во живо. Ке се емитува на која програм, во колку часот, еве да знаат сите наши слушатели? На Македонската радио телевизија во 5 часот. Така, во 17 часот. За Марија, што да речем освен, многу успеси ти посакувам. Ти посакувам многу добар пласмен. Да не бидам превеќе прескромна, да кажам, го сакаме првото место. Ви благодарам. Марија, ти благодарам за одвоеното време. Ја имаш поддршката од нас, ја имаш поддршката од цела Македонија и се надеваме на твој успех. Чао и до слушање.